Унијата на млади сили при големото анализирање на проблемите на студентите, заклучивме дека треба да направиме еден проект кој што би можел да ги заштеди парите на студентите, и тој проект резултираше во бесплатниот превоз на студентите, да можеме да го акумулираме нивниот студентски трошок и да го стабилизираме нивниот студентски буџет. Заклучно, со 2015 година, еден студентски месечен билет изнесуваше 1050 денари. Значи, рачунајќи секоја година од јануари 2016, веќе студентите ќе можат да заштедат над 12600 денари на годишно ниво. Рачунајќи дека овој проект веќе трае од веќе 6 месеци, студентите досега имаат заштедено над 2 милиони евра, со тоа што знаеме дека над 20000 студенти веќе живеат и патуваат, го користат јавниот градски превоз во Скопје. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН ги спреми овие касички, насловени како касичка за мојата заштеда, каде што секој студент може да си ги складира, да си ја складира заштедата која што ќе ја направи на годишно или на месечно ниво, користејќи го бесплатниот превоз за студенти.